Освен тоа што можат да ви го разубават и оплеменат просторот, некои видови цвеќиња можат сериозно и да повредат. Имено, материите кои што ги содржат некои видови цвеќиња можат да бидат опасни за здравјето на човекот. Можат да предизвикаат иритации на кожата, кардиоваскуларни и стомачни проблеми. Но, сепак, тоа не значи дека во овие видови на цвеќиња не треба да бидат присутни во вашите градини, но секако значи дека треба да бидете многу повнимателни со нив. Цвеќиња од семејството млечкови. Во сокот им се содржат иритирачки за кожата материи. На ова семејство спаѓаат божикната елка, Исусовиот венец, кротост, акалифа. Цвеќиња од семејството змиерникови имаат клеточен сок кој истекува при повреда на стеблото на дифенбахијата, аглаонемата, монстерата, филодендрона, калај и е доста отровен. Тој предизвикува дразнење на кожата, болки во грлото, а при контакт со слузницата на очите конјуктивитис. Кога течноста ќе падне врз кожата, веднаш треба да се измие. По можност, цвеќињата треба да се чистат или пресадат со ракавици и да не се допираат лицето и очите. Цвеќиња од семејството кокичеви, лале, нарцис, зумбул, амарилисот и кливијата исто така содржат клеточен сок кој може да биде причина за непријатности. Цвеќињата од семејството картофови кои можат да наштетат се бровалијата, брунфелзијата, декоративната пиперка, коралните дрвца. Тие содржат црвени, жолти или бели плодови кои, ако се изедат, може да предизвикаат мачнина, болки во стомакот, поспаност и проширени зеници. Особено треба да се внимава на коралното дрвце, бидејќи сите негови делови се отровни. Татулот исто така припаѓа на семејството картофови. Тој представува грмушка и сите негови делови се отровни. Со него треба да се внимава исклучително, затоа што може да предизвика смрт. Цвеќиња од семејството устрелови, кои се штетни, се олеандерот, аламандата, катарантусот, дипладенијата и мадагаскарската палма. Треба да се внимава да не се изедат цветовите или листовите од овие растенија, бидејќи може да предизвикаат кардиоваскуларни проблеми. Големо внимание треба да се има за олеандерот. Сите негови делови се отровни, особено листовите. Ако влезе во организмот, предизвикува остри болки во стомакот, гадење, пролив, нарушување на срцевиот ритам. Како прва помош треба да се пијат многу течности. Цвеќиња од семејството рускусови. Од нив може да наштети момината солза. Отровни се првенствено црвените семиња кои остануваат по стеблото откако цветот ќе прецвета. Опасни се и младите листови и сокот од стеблото. Симптомите за труење се гадење, повраќање, пречки во видот и срцеви проблеми. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.